сакала да ја поканам продеканката на Филозофскиот факултет, професор доктор Лена Дамовска. Почитуван декан на Филозофскиот факултет, професор доктор Горан Елински, почитуван градоначалник на општина Центар, господин Владимир Тодорович, почитуван академик, господја доктор Кофеданова, почитуван представник од Хрватската амбасада, господин Стјепан Влас, почитувани дами и господа, колешки и колеги, почитувани гости, почитувани родители, ми представува особено задоволство во името на Филозофскиот факултет во Скопје и во мое лично име да го поздравам организирањето на оваа трибина, која што годинава по трет пат се организира на Филозофскиот факултет по повод обележување Светскиот ден на лицата со Даун синдром. Оваа година трибината е насловена неслучајно дали лицата со Даун синдром се маргинализирани или вклучени во македонското општество. Изминативе години Филозофскиот факултет во Скопје, особено Институтот за дефектологија, кој што е еден од 11 институти што функционира на нашиот факултет, прави напори со иновирање на студиските програми, да го сензибилизира и пошироката јавност во Република Македонија, особено студентите кои што студираат на овој институт, да се промени јавната свест за значењето на овој проблем пошироко, особено со вклучување на неколку нови студиски програми на додипломски и постдипломски студии. Се надевам дека во овој правец ќе се развие Институтот за дефектологија, кој што оваа година слави 20 години од своето постоење и веќе има продукција на одличен кадар кој што успешно и многу добро се снаоѓа во образовните институции во земјава. Исто така би сакала да нагласам дека оваа трибина е во соработка организирана со Филозофскиот факултет, со Македонското научно здружение за аутизам и исто така со поддршка на Хрватското здружение Трисомија 21, кој што не за прв пат, но трет пат годинава, заеднички прави напор да ги актуализира проблемите поврзани со лицата кои што имаат Даун синдром. Се надевам дека ќе има излезен резултат се она што ќе се работи на оваа трибина денес, затоа ви посакувам успешен престој на Филозофскиот факултет во Скопје и успешна работа. Благодарам.